што се однесува до избирачкиот список, значи во изборите треба да се распишат чином некаде околу 20 август, за да се случат на еве да кажеме на 14 или 15 октомври, не знам недела ден кој паѓа од тие. Тоа значи дека пред нас има 2,5 месеци во кои што ако нема одмор собранието, а ќе има, остануваат еве два. Во тие два месеци владата, односно владеачкото мнозинство, предпочитам и предпоставувам дека ќе мора да седнати со опозицијата, ќе мора да се обида да најдат решение за оние 200.000 гласачи, односно 170.000 кои што беа ставени на посебниот список и оние 30.000 кои што не беа на избирачкиот список на минатите избори, и да видат што може да се направи со тие 200.000 гласачи, какво решение да се најде, за, ако ништо друго, да го вратиме избирачкиот список во состојбата која што беше пред изборите на 11. декември. Бидејќи има модел, реално, има модел кој што би бил прифатлив за сега? Па, најверојатно би бил модел во кој што нема да се бришат тие 30.000, иако ме прашате мене, тие треба да се избришат. Меѓутоа, тоа ќе биде страшен... Страшно тешко да се донесе како заклучок, затоа што за таква една работа предпоставувам дека треба сите партии да се договорат, затоа што станува збор за избори. Значи, треба консензуално да се пристапи кон тоа. Од друга страна, овие 170 и тие 30.000 може треба да се стават на посебен список, за да, доколку дојде до појавување на гласач, кој што ќе се бара од тој список, сите оние кои што го наблюдуваат процесот и се дел од процесот, да видат малку по, да кажам, фокусирани на истото.